Брза помош Струмица, повелете. Телефоните постојано ѕвонат во итната медицинска помош во Струмица, каде струмичани бараат помош од дежурните медицински екипи. Нестабилните временски услови предизвикаа зголемен број на пациенти кои се жалат на главоболки, несвестици, вртоглавица, несоница. Нестабилните временски услови негативно влијаат на здравјето на граѓаните. Од итната медицинска помош за ТВ канал ВИС велат дека бројот на повици периодот е драстично зголемен. Како резултат на променливото време, забележуваме зголемен број на повици и зголемен број на прегледи во службата за итна медицинска помош. Како резултат на променливото време, пациентите кои се хронично болни страдаат најмногу. Забележуваме зголемен број на мозочни удари, на срцеви удари, а поради влажното време страдат исто така и пациентите со белодробни заболувања, најмногу од нив астматичарите. Од Управата за хидрометеоролошки работи велат дека нестабилното време ќе се задржи до крајот на месец јуни. Доктор Виранова апелираше до граѓаните редовно да ја земаат хроничната терапија. Со цел да се намалат овие ризици од променливото време, препорачуваме пациентите редовно да си ја примат својата хронична терапија и да прават чести прегледи кај матичните лекари. Биометеоролозите предвидуваат општа слабост и болки кај метеоропатите, како и чувство на тежина во главата и ревматски проблеми.